На двете најпопуларни партии во државата денес воено поле им беа пожарите, кои се сѐ почесто присутни во државата. ВМРО-ДПМНЕ ги обвинуваат СДС за собирање на политички поени, СДСМ пак со критики кон премиерот и одржувањето на јавни трибини додека државата гори, нарекувајќи го одлепен од реалност. Пожарите се подметнуваат намерно, а СДС се сити и се обидува да печали политички поени. Очигледно е дека како еден пожар се гаси, друг некаде веднаш се пали. Институциите на системот макотрпно работат и ги гасат и локализираат пожарите секој ден. Според информациите кои ги имаме, а ги објавија и институциите, одредени лица се веќе под истрага, а едно лице е лишено и од слобода. И додека институциите се борат да ја заштитат секоја педа земја, СДС тера политика и се обидува да ќари некој политички поен. Мицкоски тера партиски трибини додека луѓе гинат во пожарите, целосно одлепен од реалноста. Мицкоски секојдневно потврдува дека не го интересира здравјето и безбедноста на граѓаните, го интересира само партијата и бесполезните партиски трибини. На вчерашниот црн ден, во кој две лица ги загубија животите во пожарите, а институциите целосно потфрлија во управување со кризата, Мицкоски реши да си држи партиски трибини наместо да ја мобилизира целата влада за справување со кризата. Стои во соопштението на СДСМ.